Ja sam Chef Boban Bilbilovski. Danas ću pokažem kako se pravi tradicionalan makedonski pindžur. Što nije potrebno? Potrebni li se nekog crveni domati, običan tomat i piperki. Načinat na podkupljanje je sljedeći. Otava. Посипуваме маслиново масло. Мудриот томат го поцкаме, за да не ни се разпука самото печење. Ова плевче оди на печење негде 20 на минути на 180 степени. Откако ги испековме сите зеленчуци, убаво ќе се остринат од лушпите и потоа ситно се сецкаме. Значи, откако убаво ги отстранивме од лушпата, сега сите зеленчуци ќе ги сецкаме на ситни, што е можно поситни коцки. Значи, вака убаво и сецканиот зеленчук, кој што претходно не ли го испековме, само ќе му додадем лук, не ли зависно по желба.
potva sol. I se razbiju u maslu. Pindjurat se servira во глинена посуда. Зашто тоа е нашата традиција. Во овој случај, јас ќе го искомбинирам овој пинџур со убаво парче овчо сирење. Македонски традиционален пинџур. На здравје!